Проширена е истрагата за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Основното јавно обвинителство Кочани соопшти дека истрагата е проширена спрема уште едно лице, кое исто така е осомничено како соизвршител за тешки дела против општата сигурност по член 292 во врска со член 288 од Кривичниот законик. Од дејствијата преземени во текот на досегашната постапка се обезбедија докази кои упатуваат на основано сомнение дека осомничениот, како сопственик на недвижен имот, објект во кој со години функционирала дискотеката, го издавал под закуп на еден од претходно осомничените, без да поднесе барање да добие одобрение за промена на објектот од надлежен орган, заеднички во договор со осомничениот, неформален сопственик на правното лице, тој на различни датуми во повеќе наврати во временски период од 2012 година до месец март 2025 година преземал градежни активности со кои извршил и учествувал во незаконска пренамена на објектот од намена Г3, сервиси, сообраќајна инфраструктура, во намена Б3, големи угостителски единици и овозможил во објектот незаконски да се врши угостителска дејност, дискотека, кабаре, стои во соопштението од обвинителството. Јавното обвинителство до судија на претходна постапка достави предлог за определување мерки за претпазливост. Во меѓувреме се сослушуваат семејствата на починатите од пожарот, кој однесе 62 жртви, а околу 200 беа повредени. Согласно информациите од обвинителството, истрагата треба да заврши кон средината на месец јуни.